civilmedia.mk. Slobodno, независно, отворено. За жал, пописот, иако секаде во светот е дефиниран и секаде каде што се спроведува, се нарекува статистичка операција, најверојатно дека во Македонија на некој од политичките субјекти не им одговараше така да биде представен. И во права сте дека изминатиот период сите ние бевме сведоци на интензивни кампањи, како што, да речеме, голем дел од граѓанските организации и ние како представници на власта се обидувавме да разбиеме таа магла дека која пописот ќе биде политизиран и така натаму. Опозицијските партии дел, односно најмногу ВМРО-ДПМНЕ, се обидуваше тоа да го представи како политички договор, за кој што јас веднаш ќе кажам дека нема никаков политички договор во делот на спроведувањето на пописот, дека мора да биде договорен или фингиран и така натаму. И различните тези кои повремено согласно нивните потреби ги слушавме во јавноста, односно објаснувања зошто не треба да има попис, само го докажуваат тоа. И точно е дека едно време изговор беше пандемијата, па после тоа спорни беа врзаните потписи на директорот и на заменикот, што според нивни објаснувања наводно ќе го политизира целиот процес. Со такви дури и остри тврдења дека законот е во спротивно со стандардите на Евростат, па дури и методологијата дека не е целосна, за да на крај добиеме потврда токму и од Евростат да го признаат и законот што беше донесен во собранието, точно дека беше донесен во скратена процедура и со европско знаме, меѓутоа тоа е една од процедурите кои во деловникот се пропишани и тука немаше ниту ништо шверцерски, ниту нешто задкулисно. Напротив, амандманите на кои беа поднесени од страна на колегите од опозицијата беа дискутирани на Комисијата за европски прашања како матечно тело и нормално дека беа давани соодветни образложенија од заменикот министер за правда и од директорот на Државниот завод за статистика кој беше присутен цело време. А тие прашања всушност кои беа покренувани во јавноста беа на различни начини во различно време, како што рековте и вие, одговарани од различни субјекти. Мислам дека тука опозицијата треба малку повеќе да размисли кај себе каква политика водат. Деструктивните процеси кои им беа главна одлика изминатиот период, мислам дека треба малку да ги подзаборават. Ме радува средбата вчера, не заради одложувањето на пописот, туку заради тоа што на маса седнаа лидерите и се договорија дека треба да имаме конструктивност. Апсолутно ние како парламентарно мнозинство секогаш сме ги повикувале колегите од опозицијата на конструктивна дебата. Конструктивна дебата значи соочување на аргументите, а не соочување на нашите политички ставови. Затоа што за политички ставови тешко дека ќе се сложиме или околу некоја работа, ама кога имате прашања како попис, например, не можете да дебатирате во партиско политичка конотација, може да зборувате само со факти и со аргументи. На почетокот беше кажано дека пописот може да почека. Ние тврдевме дека пописот не треба да чека, заради тоа што пописот чекаше 20 години. И што повеќе да чека? Предходните обиди за политизација на пописот кој што беше започнат во 2011 година со подготовките и беше прекинат, сега се обидува некако да продолжи. И да биде дека сега продолжуваме ние понатаму со политизација на пописот, при тоа, оно што на мене искрено мене како граѓанин пред се ми е криво и навистина жалам, е што се фрли сенка врз Државниот завод за статистика како дел, како институција во која што работат професионални и чесни службеници и кои си ја сакаат својата работа. И кои навистина ги интересира да ја сработат работата и пописот го гледаат навистина како статистичка операција, како што впрочем го гледаат и нивните колеги ширум светот и ширум Европа. И ние во таа битка политичка, нели кој повеќе ќе добие или не, веројатно устојавме, односно опозицијата се наметна да ја засени таа нивна долгогодишна работа. Но на крајот од денот повторно се седна на маса да се разговара и знаете како од првиот момент имаќи ги предвид сите услови во кои се наоѓаме, а тоа е светската пандемија, со која што светот генерално многу тешко се справува, можноста за одлагање ја остави кој што од првиот ден, нормално, ако тоа го дозволат или го наметнат условите, и ако тоа биде препорак. Комисијата за заразни болести изготви протокол по кој попишувачите требаше да го спроведат пописот и тие стојат за тоа.
И секогаш кога има некаква дебата или дилема, јас сум повеќе за тоа да им веруваме на експертите. Во случајот за пописот да им веруваме на експертите во Државниот завод за статистика, во случајот со пандемијата да им веруваме на експертите во Комисијата за заразни болести. Од вчера имаме нов развој, тоа значи дека со цел да се одблокира состојбата во собранието, која не ни одине во прилог на никој од нас, една од работите за кои лидерите се договорија е одложување на почетокот на пописот. При тоа, овој попис или предпописен период што се случи во овој период согласно законот во кој се попишува одредени категории на граѓани во нашата држава, но и нашите сограѓани кои се иселени, односно се наоѓаат во други држави, договорот е дека тие податоци ќе бидат валени, односно ќе продолжат да се прибираат и понатамо, и тоа е добро. А што се несува до пописот, спроведувањето на пописот кој требаше да почне од 1 април, тој ќе биде одложен за септември, почетокот на септември, односно во текот на месец септември. И ако тоа значи деблокирање на собранието од оние безмислени амандмани кои се поднесуваат, збораме безмислени само за да се блокираат одредени законски процеси, тогаш во ред и да се сложиме за такво одложување на пописот. Меѓутоа, треба да поработиме во овој период, особено оние кои беа гласни заговорници на теории разни дека пописот ќе биде фингиран и политизиран, во овој период пред нас што предстои да го коригираат своето мислење дека пописот сепак ќе биде статистичка операција од која што корист имаме нели сите ние. Исправете ме ако грешам, но јас мислам колку што се сеќавам во повеќе наврати и директорот Симовски и други експерти кажаа дека пописот сепак зависи од препораката на Комисијата за заразни болести. Никогаш не беше 100% или докрај сигурно дека ќе се одржи онака како што беше планирано во законот и дека тоа ќе зависи во крајна линија од здравствената слика на населението. Верувам дека тука некаде во тој тесец се движеше и политичката опозиција, односно оние кои го политизираа целиот процес. Дали мислите дека во овој период кој ни предстои сега, особено затоа што веднаш после пописот треба да има и кампања за локалните избори кои се поместија за 2-3 недели, за 2 односно 3 недели, зависно од дали ќе беше на 3 или 17, дали последиците од оваа инфодемија со која се соочувавме и со која цела планета се соочуваше од почетокот на самата пандемија, но и со деструктивната, црната кампања која се одвиваше овие изминати месеци, поврзана и со пописот, и тоа и со други политички прашања. Дали ќе имаат еве парламентарците кои се сега на ред, каде што сте и вие, дали ќе имаат време да ги санираат последиците од овој атак на демократските вредности, на европските вредности, на политичката култура, на позитивна политичка култура. Дали ќе имате време, дали имате некој план, дали сакате да направите нешто како пратенички и пратеници во парламентот, да некако да излеземе од овој црн облак на негативна енергија во парламентот? Апсолутно. Знаете како во собранието го имаме процесот Жан Моне, тоа е диалогот кој што е воспоставен помеѓу сите политички партии кои се присутни во парламентот и кои имаат за цел не само да го промениме деловникот заради дорегулирање или слично, меѓутоа повеќе и посуштински по мене имаат за цел малку повеќе да развијат културата меѓу нас пратениците. И сега може би ова е премногу храбро што го кажувам како пратеник, ама јас повеќе сакам да бидам самокритична и према себе и према моите колеги, заради тоа што мислам дека затварањето наше дека ние сме избрани на непосредни избори од страна на граѓаните и оттука ни е правото да правиме се и се што не сме баш во право. Понекогаш треба да сопреме, да застанеме и да видиме дали од политиките кои ги спроведуваме, па ако сакате и начинот на кој се обраќаме во собранието е правилен или не. Мислам дека изминатиот период премногу особено опозицијата беше сместана во своите ровови, водеше некоја рововска битка по мене непотребна, која што не доведе во оваква една ситуација. Престој период, затоа реков овој период што сега не престои, треба да го искористиме за поголема дебата меѓу нас,
за поголемо согледување на, на состојбите и кога секој од малку од, од своите цврсти позиции би се повлекол поназад, мислам дека ќе дојдеме до, до вистинското решение и до компромисот кој што е на добро на граѓаните кои нели не бираат на крајата. Кој што таму и со кој се соочуваме сега. Да, ова е на Уставот веќе се предвидени добивање на и стекнување со одредени права се поврзани со бројките, а бројките се оние кои што треба да се потврдат или отфрлат на, на, на овој попис. Дополнително ја загреа атмосферата дека станува збор за, за фингиран попис. Што повторно ќе кажам, јас не заслужувам со тоа, меѓутоа да, реално, релативно, или реално што, што се отвара на маса и тоа прашање. Знаете како, менувањето на тој дел од Уставот, ако знаеме зошто, како дојдовме до, до промена на Уставот и изметнувањето на бројките во Уставот, мислам дека ќе отвори прашање кој ќе наврати политички и временски наназад, за кое што немаме, немаме многу време. Мислам дека е најважно и тоа согласно методологијата и согласно она што е утврдено во законот, мислам дека податоците може да се соберат и ќе се соберат на вистина професионален и непристрапен, непристрасен начин. Мислам дека подоцна од кога ги видиме бројките, не само за, за етничката припадност, не само за бројот на, на граѓани кои се овде или не се, него севкупно, кога ги видиме сите бројки кои ќе произлезат од овој спроведувањето на овој попис во целост, тогаш ќе може да се донесат многу подобри и поконструктивни политики, односно одлуки во различни политички сфери или во различни сфери на, на нашето живење. Затоа е она што на почетокот инсистиравме дека пописот е битен. Пописот е битен за да направи ажурирање, апдетирање на сите бази на податоци кои што ги имаме, за да направи пребројување на населението, да направи пребројување на економските капацитети со кои располагаме и сите други статистички податоци и генерални информации кои нас не се потребни. Добрите одлуки и во политиката, и во, ако сакате, и образованието, и во здравството, и во армијата се носат врз основа на факти и на бројки. Дури и организацијата на полицијата, действувањето на полицијата, на Министерството за внатрешни работи се носи врз основа на бројките. Дали ќе има 8 сектори за внатрешни работи, повеќе или помалку, се носат врз основа на бројки. А тие бројки не се најрелевантни ако го собереме на, на пописот. Да, сите, како што реков, сите размислувања околу заговорите за спроведувањето на пописот се нели, на маса, но мислам дека законот и методологијата се добра основа тие да бидат отфрлени како, како нерелевантни. Повторно ќе кажам, одложувањето на пописот не е како што еве сега има и некои коментари веќе во јавноста се појавуваат дали ово уште еден договор помеѓу Заев и Мицковски овој пат за одлагање на пописот како оној во 2011, апсолутно не. Тоа се ниту времето, ниту местото се исти за да можеме да ги спроведуваме, да ги споредуваме, одлагање на пописот е направено се со цел да не се дополнително вознемири населението дека се спроведува во време на, на пандемија и така натаму. И тука апсолутно да политички договор фактички е постигнат бидејќи станува збор за договор помеѓу двајца лидери, меѓутоа онаков политички вулгарен договор нема никаков таков договор и мислам дека ова е нешто што треба да биде апострофирано. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.